Добра вечер, почитувана публико, и добре дојдовте во 18-тото издание на видеоподкастот «Гласот на Слободна Македонија» во продукција на Македонскиот информативен центар и Комитетот за демократизација на Република Македонија. Јас сум вашиот домаќин Душан Петровски, со мојот секогаш верен соговорник Јордан Петровски. Добра вечер. Добра вечер. Вечерва продолжуваме со серијалот «Бойкотирам». Минатата недела го разработевме Стево Пендаровски, сега одиме со другиот кандидат. Ние одамна говориме дека во Македонија нема две вистински политички опции кои со различни идеи се обидуваат од нашата земја да направат некоја солидна држава, туку дека со Македонија управува еден режим. А намерата на тој режим е македонскиот народ да го држи депримиран, деморализиран и во борба со самиот против себе. Се тоа е со крајна цел македонскиот народ да се држи поробен помеѓу неговите освојувачи. Неговите освојувачи, знаеме кои се, тоа се четирите држави кои што го обколуваат. Класичен пример за вистинитоста на оваа наша теза е понудата на кандидатите за председател на Република Северна Македонија. Од двата најголеми политички блока во државата. Просто речено, обајцата борци се под управата на еден исти менаджер. Обајцата борци играат за еден исти менаджер. Овој пат е појасно од било кога, тека не сме соочени со избор помеѓу помало и поголемо зло, како што обично тоа е се представува, туку дека овој пат сме соочени со избор на две еднакво големи зла. Да. На сиамски близнаци се би можело да се рече. Ликот и делото на кандидатот на коалицијата СКМ, ПДП, УЧК, ОНА го разработавме и минатата недела. Денес нареде кандидатот на Савез на реформски снага Југославија. Кандидатурата на професор доктор Гордана Сивљановска Дамова, односно Давкова, е позитивен доказ за целосното кооптирање на партијата ВМРО-ДПМН, која што започна уште во далечната 90-та година, која доби засилен импулс по Кичевскиот конгрес, па со формацијата на КСИО и студентските протести, и така наречениот раскол од 97-ма година, а кој воглавно беше завршен со чистките за време на владата на Георгиевски и последователното преземање на партијата од демократскиот алтернативец Никола Груевски. Сега веќе и последните останки и преправотини дека ВМРО е ВМРО се отстранети. Денес, кога илјадници македонски патриоти се маргинализирани, прогонети и иселени, Демохристијанската партија, во чие што име тие беа прогонувани, кандидира партизанска ќерка. Самопризнаена прогресивка, поранешна припадничка на владата на Бранко Црвенковски. Онаа иста влада која што го спроведе лавовскиот дел од прогонот и кооптирањето на ВМРО-ДПМН во првата половина на 90-те години. Професорка од правниот факултет, односно од расадникот на корумпираното правосудство. И конечно, личност која не само што не се заинтересирала за постојаните и повеќекратни прекршоци на уставните и човековите права на македонските националисти, туку и личност која помогнала во заташкувањето на тие прогони и во штитење на злосторниците на македонскиот народ и на македонската кауза. Да, тоа е... Еден поглед на незиното резиме укажува дека сиот неизин живот таа живеела на режимското јасло и ништо во животот не постигнала надвор од државниот систем. Денес таа иста личност, која, види богати, не била свесна колку длабоко навлезено во безбедностите структури било комунистичкото наследство, ни се представува како спасителот на македонската кауза. Нема да коментирам за сега ништо. Ова е... ќе коментирам понатак. Јас ќе го оставам само ова прашање. Зареме можно волк да биде спасител на стадо овци? Па, ќе се одговорат оние кои се против бойкотот. Ќе се одговорат на ова прашање. Е, сега одиме со деталите. Деталите, малку, да. Која е Силјана, Гордана Силјановска Давкова? Еве, ќе почнеме со незиното CV. Да, како и секогаш не интересира
каде студирала, што тие работи. Затоа што горе долу сите студирале на Универзитетот Кирил и Методи. Да. Та мислам дека има докторирано во Лјубљана. Ние не говориме денеска за нејната стручност, за нејното. И она другото што таа се жали дека досегашните критики кон неа се во главно ad hominem напади на нејзината личност, ние нема да се задржуваме ни на нејзината личност, туку исклучиво ќе зборуваме за нејзините дела. Да. Таа политичкото деби го прави како припадник и застапник на партијата на Анте Маркович и Стојанандов во Македонија. Партијата која се викаше Савез реформских снага Југославија. Таа партија се залагаше за зачувување на целовитоста на Југославија и беше против одвојување на републиките и покрајините од Сојузот. Во јануари 90-та година, по 14-тиот воноеден конгрес на Сојузот на комунисти на Југославија, Маркович го изјави следново пред новинарите. Па шта ако се партија распала? Југославија може и без нје. Да. Во изборите 90-та година, Силјанова Давкова ја застапува партијата на дебатни емисии и тркалезни маси, но таа не влегува во противничкиот состав на партијата. Веднаш после тие избори се случува еден голем настан во македонската историја, а тоа е она што ние го нарекуваме првиот државен удар. Настанот кој ние го обележуваме како првиот државен удар во Република Македонија се случи веднаш по конституирањето на парламентот во јануари 91 година. Тогаш партиите кои што произлегува од Сојузот на комунисти на Македонија, кои што беа предводени од Петар Гошев и Стојан Андов, во Ујдурма со Киро Григоров, Киро Поповски. Киро Лоповски, точно. Да. Во коалиција со Киро Григоров, во Ујдурма со Киро Григоров, го прекршија договорот за поделба на власта. Со победникот на изборите. Требаше да се подели власта меѓу тие три партии. Значи, договорот беше дека Стојан Андов ќе треба да биде претседател на собранието, Петар Гошев да биде премиер на владата, во која што ќе учествуваат и министри од ВМРО-ДПМНЕ, а ВМРО-ДПМНЕ како победник на изборите требаше да го предложи претседателот. Да. А претседателот требаше да биде владиката господин Михаил. Кој што подосна стана и Охридски архиепископ. Да. Откако Стојан Андов стана претседател на собранието, одеднаш господин Михаил се откажа од неговата од зборот кој го даде дека ќе стане претседател и се растури договорот. Се наметнува Киро Глигоров како претседател на републиката и тој повторно одбива да даде мандат на победничката партија, односно на ВМРО-ДПМНЕ. Бара тројца кандидати за премиери од кој тој ќе избере, кој избере најдобриот. Самиот Андов сега пред неколку години почна да изјавува дека Григоров го немал тоа право по уставот. И ако доби три кандидати од ВМРО-ДПМНЕ, Григоров ние да не ги задоволи неговите критериуми, што не беше воопшто должност на претседателот, тој да бира премиер. Тогаш не чувме никакви поплаки од никаде. Никој. Дури Уставниот суд застана на страната на Григоров дека тоа е доделување на мандат, негова исклучива негова воља. Да. Набргу потоа започна да расправата околу независност на Македонија, односно истапување, цепење на Југославија. Лидерот на партијата, чиј што застапник беше Давкова, Стојан Андов, го даде следниот став во тоа време околу независноста. Цитирам. Македонија не треба да се занесува со некои привлечни идеи кои во моментов можат да послужат како измама. За нас особено значајно е да не дојде до распарчување на Југославија.
затоа што тоа би не довело до неизбежно применување на недемократски и насилни методи. А Македонија разоружувањето ќе го прифати единствено ако тоа и биде наметнато од надворешни фактори. Уште еден цитат ќе дадам од соопштение на ВМРО-ДПМНЕ од 21. мај 1991 година, кое се однесува на Стојан Андов. Цитирам. За голем број граѓани несватливи беа омаловажувањата меѓу многобројните предлози и ставови изнесени од страна на претениците, искажаниот подсмев кон одделни предлози, узурпирањето на улогата на непотребен коментатор на секој пратеник и над се спречувањето на ставовите да се побара објективен и нужен одговор за иднината на Македонија и жителите во неа во случај на неочекувана разврска на југословенската криза од страна на председателот на Собранието Стојан Андов. За тоа суштинско прашање, председателот на Македонскиот парламент не покажа интерес, ниту пак дозволи размислите и ставовите на другите упатени во таа насока да дојдат до израз. Неговото одбивање во неколку наврати да закаже расправа за актуелните прашања во земјата, како и посочените спротивни ставови кон пратениците, само ја продолжуваат загриженоста кај македонската јавност за можните последици од оваа и од идните постапки од ваков дух. Значи, во таа атмосфера и со такви гледишта, Гордана Силјановска Давкова ја започнува својата политичка кариера во Македонија. Бошто немаше збор од никој, да повторам, да се спротистави на одлуката на Лигоров, тој да формира експертска влада. И по однос на прашањето за независност, таа не истапи да се спротистави на ставот на Стојан Андов. Значи, треба, логично е, да предпоставиме дека таа се согласувала со тие стави. Бидејќи самата партија за реформски сили, вели дека нејзината платформа е сочување на Југославија. Значи, едноставно, ако го земеме она изјава на Анте Марковиќ, кој вели, па што ако се распаднала партијата? Да. Еве, тој прави нова. Да. Нова партија, затоа прави тој нова партија, која ќе биде замена за сојузна комунист. Да. Е, сега. Во неодамнешно интервју за mkd.mk да го најдеме тука. На прашањето зошто по 25 годишна пауза се враќа во политиката, Силјановска Давкова одговара. Што ако некој ден некој што предавал за владење на правото за демократијата ме праша зошто не реагиравте на нештата што беа незамисливи? Промена на името во постапка далеку од законска, од уставна, прифаќање решение не само за надворешна, туку и за внатрешна употреба на новото име. Кршење на постапката среде парламент со законот за амнестија и ратификација на преспанскиот договор за непочитување на народната волја на референдумот, кога народот рече не, а власта си продолжи по свое. Да не зборувам за предходното кршење на постапката и излегување на рамките на Охридскиот договор со законот за употреба на јазиците. Со други зборови, да кажеме, Силјановска Давкова настапува со наративот дека таа, како професор по уставно право, е единствено повикана да го преврати преспанскиот договор. Да. Е, ајде сега да ја погледнеме незината принципиелност по прашањето на кршењето на уставот. Да.